Во галеријата на Музеот на град Кратово на 6 септември беше отворена изложба на делата од 26-тата меѓународна детска ликовна колонија Лазар Софијанов, која беше одржана од 10 до 14 јуни во Кратово. Драго ми е што денеска се собравме во голем број за, нели, и официјално да ја отвориме оваа изложба по повод колонијата, ликовната колонија Лазар Софијанов од Кратово, која што веќе 26-ти пат, една голема, долга традиција, се одржува, каде што зеда учество учесници од цела Македонија. Оваа година немаше надвор од нашата држава, но во текот на овие 26 ликовни колонии земаат учество и учесници од Србија, Бугарија, Црна Гора и така натаму. Драго ми е што овие млади ликовни уметници оставија еден печат на нивен начин, во свој стил, оставија по една слика или две, неколку ликовни дела за да останат во депото на Кратово. Ликовната колонија траеше од 10 јуни до 14 јуни, петок, каде што следниот ден, саботата, се доделува и свечените награди и благодарници за децата. Имаше другарување помеѓу нив и баш прекрасна соработка. Од техниките се користија најразлични техники, комбинација на техники и комбинација на различни ликовни стилови и со цел да се доловат баш специфичните текстури и обележја на Кратовскиот регион. Се надевам дека оваа традиција ќе продолжи. Еве, долги години веќе трае, 26 поред, се надевам и дека ќе продолжи и понатаму. На ликовната колонија учествувале преку 30 учесници од Скопје, Куманово, Велес, Кочани, Струмица, Прилеп, како и осум од Кратово. Како и секоја година, и оваа година имаше учесници од повеќе градови од нашата држава, учесници од Скопје, Велес, Прилеп, Кочани, Куманово, Струмица, Ново Село Струмичко и од нашиот град. Децата за време на колонијата користеле различни ликовни техники за да ги доловат убавините на Кратово. Во последните 26 години на колонијата учествувале преку 780 деца и биле создадени околу 1300 уметнички дела кои се чуваат во депото на музеот. Оваа година Гран При наградата му беше доделена на Славчо Павловски од Прилеп.